Палењето стрништи и неодговорното однесување со огнот во природа за само две недели изгоре над 150 хектари шуми во регионот, што представува вистинска катастрофа. Ако се има предвид дека за да се формира еден хектар самоникната шума, требаат најмалку две децении и уште пет децении таа шума да израсне во возрастна, за само десетина дена, поединци на истокот изгореа вегетација формирана еден век. Уништувањето на шумите не е само уништување на едновековен природен процес и целиот екосистем кој обстојувал на таа територија, туку представува и директна опасност за населението со последиците од соголувањата. Може да дојде до појава на ерозија и да може оној плоден површински слој од земјата да биде однесен со дождовите. Да не зборуваме за она друга функција која што има самата шума, значи околу прочистување на самиот воздух, представува една голема штета за населението, за околината или да речеме за микроклимата на регионот. Опустошената Скопска Црна Гора беше една од причините за големата катастрофа во тој регион, која однесе многу човечки животи. Опустошените шуми околу нас силно предупредуваат дека нешто такво може да ни се случи и нам. Токму и поради ова, од општините се почесто апелираат да се престане со намерното палење на шумите и стрништата. Поголемиот дел од пожарите според вработените во нашата противопожарна единица се подметнати од несовесни граѓани, а дел се и резултат на невнимателност. Апелираме до граѓаните да внимаваат на отворено, имајќи во предвид дека следат празници кои вообичаено се погодни за кампување и излети, карактеристични по палење на оган во природа. Веруваме дека нашиот апел ќе биде разбран добронамерно и дека заеднички ќе помогнеме оваа пролет и лето да имаме што помалку пожари на отворено. За да се подигне свеста на населението, едукативни предавања одржуваат и од Кочанската противпожарна единица. Се информира местното население за опасностите што настануваат од палењето на стрништата и општо од пожарите на отворен простор, затоа што и најмало невнимание може да предизвика пожари од поголеми размери. Најчесто, значи, палењето на овие стрништа се прави во доцет попладнени часови, кога и температурите се значително повисоки. Казните за предизвикување пожар се движат од 1500 до 3000 евра, а предвидена е и казна затвор. Но ова досега ниту некого исплаши, ниту некого предомисли.